Почитувани гледачи, добредојавте во уште едно ново издание на емисијата Профил. Мој денешен гостин, познатиот радио водител и менаџер на Охридското радио Супер Радио, е најуспешното радио во Република Македонија и најслушаното според последниот извештај на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, Сашо Митановски. Саше, добре дојде во емисијата Профил. Се надевам дека во наредните 40 на минути на гледачите ќе можеме да им ја пренесеме сликата како настана Супер Радио, како се развиваше да дојде до еден најпознат медиум во Република Македонија, но и за останатиот дел од твојот живот. Јас прво ви заблагодарам за дикатот, за честа. Ќе поразговараме, се надеваме дека овие 40 на минути час дека ќе бидеме интересни, дека ќе кажем и нешто што не сме кажали досега. Работата е секојдневна, интересна, се работи со луѓе и мислам дека радиото и покрај сите така неприлики во кои што се наоѓа медиумите генерално во државата, особено радијата. Мислам дека успеавме да го задржиме на едно завидно ниво и има една од легендите на радио изразот во Македонија, кој што човекот кој што од кого сме учеле, сме го снимале на радио некогаш, сега имаме чест да го имаме нашата програма. Зборувам за Драган Костич. Тој има една многу убава изрека во неговата емисија, вика да го вратиме радиото во секој дом. Јас мислам дека не било радиото и многу далеку цело време, но со имиња како него и со луѓе кои што се ја знаат работата во овој бизнис, мислам дека има иднина радиото. Ајде да започнеме. Веќе наполнавте претходната година 24 полни години, веќе оваа година ближите кон еден, така да кажеме, мал јубилеј, 25 годишнина. Се сеќавате ли на почетоците? Како започна Супер Радио? Почетоците беа тешки од сегашен аспект, можеби и смешни од тој занаетски дел, но интересни години. Интересни години во кои што многу учевме, многу примавме информации и податоци од секаде, од синони, сите луѓе, сите институции, сите медиуми надвор од државата од кои што сметавме дека имаме што да научиме. Сето тоа низ годините, ако е некоја сатисфакција која што во моментов мене барем лично ме исполнува, аз веќе неколку години работам нешто сосема друго, радиото ми е една огромна љубов и нешто во кое што сум вложил еден огромен дел од мојот живот, енергија, средства и се што носи натаму. И сатисфакцијата е во тоа што успеавме Супер Радио да го качиме на едно, ете, нека не звучи нескромно, бројките тоа го зборуваат подобро од мене, на едно солидно ниво, дури и на ниво на државата. Значи, тоа не е мала работа и некој многу вложувал во тоа, но оно што е многу побитно, барем за мене, што и се одржуваме. Значи, со помали или поголеми падови од кои што многу учиме, значи многу ги анализираме падовите. Мене падовите како човек што е таа ја организира таа приказна, мене падовите некако ми се и поинтересни за да можеме да оттука да научите нешто, да извлечете поука. Да, лесно е за тапшање по раме и така натаму, но мора да видиме каде е проблемот. Ако некој мисли дека има некој волшебно стапче или некој човек ќе дојде одстрана и тоа ќе ти го реши проблемот, не. Значи, сепак тоа е една микросредина, една средина која што има своји собствени навики, има дури и луѓе кои што се важни за целата таа приказна. Порано диџеите си имаат една изрека дека на секој што ќе влезе во диско му ја знаат песната. Дали ме разбира, значи која песна си ја сака. Тоа е одлика на мали средини. Во мали средини е тешко да направиш голема приказна. Но со некој технолошки напредок кој што изминативе 10 години стрмоглаво се искачи нагоре. Значи тоа е невиден напредок на технологијата. Ете ние, можеби тоа и ние најголемата, најпозитивната особина овие години наназад,
знаевме да го препознаеме моментот, знаевме да ги препознаеме тие каде ќе оди бродот, значи каде ќе оди целата таа не радиска, медиумска приказна. И ете, фино пливаме овие со огромни падови, морам уште еднаш да признам, но сега веќе е приказната е стабилизирана, направена е на екипа која што фантастично функционира. Значи јас уште еднаш ќе повторам, јас сум многу малку сега во Супер Радио и тоа ме прави многу горд што сето тоа функционира со два телефони во неделата. Значи без никаков проблем, тука се Јане, тука е Тони, тука е Жанко, Реджо, Александра, значи Маја во делот на информација. Плюс сите тие диджеи кои што ја прават целата таа приказна да изгледа така како што изгледа. Јас мислам дека дефинитивно да не се повторувам, има иднина. Со самото тоа што радиото е релативно, ете за разлика од вашата приказна, и радиото е релативно поевтин за одржување медиум, треба само музиката да се намери, аудио дизајнот да се направи како што треба, сето тоа да е меко, фино за слушање, прифатливо. Термините се многу битни, кога, како, што се емитува, треба да ги знаеш на виките на луѓето, значи кога стануваат, кога лигнуваат, како се движат во денот, кога се слуша радио, како се слуша радио. Ете, и ти спомна за тие истражувања кои шо. И тоа се работи 2-3 години, мислам, 4 можда, кога што јавно ги објавуваат, ние истражувањата ги земаме, а може преку 10 години. Значи, ние сме издвојувале значајни средства од нашиот буџет за да знаеме каде е нашето место на пазарот, каде грешиме, каде грешат другите. Значи, за да можеме сепак ние да си го најдеме своето место тука. Но верувам дека повеќе од таквите бројки, секако и тие се некоја сатисфакција, но верувам дека, барем јас така, ја осеќам поголема сатисфакција кога на улица ќе те среднат, ќе ти дадат некоја пофалба. Дефинитивно. Сега ние можеме тука да глумиме звезди или нешто, но ова средина нема звезди. Сите сме тука, секој ден купуваме леп млеко. Немаш тука звезди. Фино е шо она шо мене ми дава сатисфакција, шо го прифатија како своја. Мене тоа ми е многу битно. Да не... Дали си бил прв или последен, ти си тој. Дали ме разбираш? Значи... Без глумење, без... Ние сме... Вратата е отворена кај нас, нон-стоп, значи... Мора да знаеш од каде доаѓаш и каде одиш. Така ли се, значи... Мала е средината, значи... Охрид се направи веќе релативно мал град на моја голема жал. И... Сите се знаеме, си ги знаеме и добрите особини, и лошите особини, и во такви услови е, од една страна... најлесно, ама од друга страна и најтешко да успееш. Затоа што кај нас ние сме и така и како народ малку. Треба прво да го видиме некој пејач на MTV, па после е супер беше тој. Прво треба да направиш некоја голема приказна за да те прифатат како успешен или како и да е. Значи, она што ние го научивме многу рано е, не сакам да звучи лошо ова, да ја смениме лигата во која што играме. Ние видовме дека можеме да одиме еден чекор понапред и бевме доволно храбри, луди или комбинација од двете за да го направиме тоа. Знаеш, и ете, фала му на Бога, се склопија коцките, сега се работите легнати околу програмскиот дел, техничкиот дел. Јас мислам дека медиумите, особено локалните, малку ако се средат работите во државата, дека би функционирале прилично добро, затоа што големите играчи немаат многу време, прескапо е кај ни времето за да тие се бават со некоја дупка тука кај на 7 ноември што ги искршивме колите или, значи, тоа е работа на локалните медиуми и милион такви други работи. Дали ме сеќаваш? Тие немаат време, прескапо е кај ни тоа да се бават. Затоа локалните ќе обстојат според мене. Но мора да вложуваат. Значи, не е сега изговор тука, ако сега бил мал пазарот во Охрид или во Струга, па сега ние да се повлечеме и да го пуштиме компјутерот да работи 24 часа. Не. Значи, ако Супер Радио нешто докаже, години ме наназад. Значи, со сите тие
со сите тие милион акции кои што сме ги правеле и дел од нив одекнале навистина многу, многу далеко, реално. И кога ќе сватиме дека тоа требало само малку да застанеш, да размислиш и да излезиш од некоја вообичаена љуштура на почитувани слушатели, добар ден, дека има и надвор од коцкава многу голема приказна и јас верувам во колегите, верувам во мојава екипа, верувам и дека и во Охрид има млади луѓе, затоа ние и сега почнуваме нешто, покасно ќе зборуваме секако и за тоа, значи почнуваме еден проект кој што сакаме да ги собереме тие луѓе на едно место. Јас стално имам кажано дека многу е тешко да работиш медиуми, да работиш хумор во Охрид. Значи, ти правиш, например, некој стендап во град во кој шо 80% од публиката е подуховит од тебе. Што е страшно тешко. Да. Правиш некоја емисија, што треба биде хумористична, а 80% слушателите се по-луцидни од тебе. Што е многу тешко. Тоа е многу тешко во ваков град, кој шо има и традиција на таков живот. Јас го сакам Охрид од цела вертикала. Охрид има и црни страни, и бели страни, и убавината може би е баш во тоа, измешаното во тоа. Така. Сега, ако ја навратам годиниве наназад, додека ако стои во Супер Радио, што беше најтешко? Најтешко? Да не ги погазиме принципите кои што сме ги зацртале. Де тоа беше најтешко. И за мене беше најтешко, затоа што јас тие проблеми никогаш не сум ги пренесувал на екипата. Никогаш. Значи тоа секогаш останувало со мене. И вие знаете колку во вакви средини, ето и во целата држава е тоа случај, колку е вмешана политиката, па некои локални бизнис политички моќници или некои кои што така себе си се доживуваат. Во тие услови е најтешко да обстоиш и ако на нешто сум ето благодарен горте, тоа што ние успеавме да стигнеме до овде каде што сме сега без некои страшно големи компромиси. Значи, ние рековме во ред, ја имаме професијата, знаеме како тоа се работи, или ќе го работиме како што треба, или Боже мој, не е ни страшно толку да го затвориш, али да остане Супер Радио, на што јас можам да ти го гарантирам. Е дека додека работи, ќе работи вака. Тоа сигурно. Ако некој што сте слушнале дека се затворило, да не ве зачуди многу, тоа значи ќе значи дека не можело повеќе да функционира вака. Така. Постои ли некоја магична формула за успех или сепак се е тоа на работливоста, волјата за успех, за да се издигне на една успешна приказна? Само екипата. Само екипата и работа, значи, бескомпромисна работа. Значи, ако ти си се одлучил сега да работиш ваква емисија, ТВ емисија, значи, гледај да работиш најдобро што можеш. Значи, да вложуваш, целиот да се вложиш внатре. И не прифаќавме второ место никогаш. И тоа е многу битно. Некогаш треба малку и да бидеш и не би сакал тоа да звучи како препотентно, но да застанеш и да речеш да, јас можам и чегор погор. Значи да си зададеш сам задача. Ако не си зададеш сам задача, нема кој да ти зададе. Дали ме разбираш? Значи ти треба да, многу е битно да имаш и добра конкуренција, затоа што ние сме како Балканци генерално, малку ако некој одстапи во позитивна конотација од другите и сега тој одма се опушта и така натаму. Значи, ние во годината 2017, кај што сме веќе неколку години поред број 1, значи, обстојуваме, ние почнуваме 4-5 мега проекти, значи, сериозни проекти, по било кој основ, и финансиски, и организационен, и ние правиме фузија веќе со колегите, со ние не сакаме сами да го работиме тоа. Ние гледаме дека полека има тука луѓе кои што може да се работи со нив, кои што веќе гледаш организирана структура, што може би не било до толку до сега. Значи, ако има со кого да се работи, јас сум прв што нуди соработка.
Значи, јас сум, секогаш сум отворен за, за колегите. Ева, сега, последниот проект што го работиме, ние им понудивме соработка и на драга волја нивна и наше големо задоволство прифатија, ова со Охрид Суперстар го прифатија најголемиот дел и од медиумите, и од порталите. Ние немаме проблем по тоа прашање. Дали ме разбери? Так. Значи, соработката е најбитна. Значи, мора да се соработува, мора да се има, да се има и здрава конкуренција, а најбитно се е екипата, која што мора да е позитивна, насмејана, наградена, посекако. И тие луѓе треба да знаат да имаат верба во тој што, не сакам звучи лошо, кој што ги води тој човек. Значи, тој мора знае што зборува. Ако тој не знае што зборува, се натаму е, е импровизација. А импровизацијата важеше на почетокот, тоа беше 92-93, кога ние ги снимавме рекламите во, во One Take, шо викаме сега. Пушташ тоа, се снима, стегаш ентер на, на крај на касетата и готово. Значи, тоа беа некои пионерски времења кога, кога тоа може би звучеше симпатично. Ама не можеш таа приказна да ја продадеш ти во 2017. Значи, сега е... Е овак, за најпластично. Ако некој сега, вие сте исто први на листата, колко шо знам, так. Така? Кога некој би посакал сега да, да отвори телевизија во Охрид, значи, тој мора да скокне повисоко од О2. Значи, О2 е поставило летвичката на некој ниво. Значи, за некој сега да отвори телевизија, се мора тој во старт да е подобар од вас. Не знам дали ме разбираш. Така, значи, порано можеше сега, некој ќе донесеше дек од дома, некој ќе донесеше миксета, некој не знам звучник и си игран. Не. Сега, ако некој сака да биде подобар од телевизија во Охрид, моментално мора да го убие идолот, шо вика мене. Мора да го kill your idol. Kill your idols. Значи, мора да, да бидеш подобар од тој што е најдобар во моментот. Така е и кај мафијашите, така е во животот. Значи, мораш да го дојдеш и оземеш неговото место. Нема никој да ти го даде, тоа ти треба дојдеш и да го земеш. Буквално. Саше, ако направиме споредба, знаеме, тогаш биле други времења, било помал медиумскиот простор, а сега ако се навратиме во овој, во ова денешно време, имаме еден наплив на голем број портали, разни медиуми. Ако направиме споредба, како ја оценувате тогаш состојбата и сега? Знаеш како, јас ако ти кажам дека еднаш кај нас ние смена е фреквенцијата од тогашен Совет за радиодифузија, затоа што сме пречели Италија, не знам дали ќе ми веруваш. Сакам да ти кажам дека до толку бил чист етерот тогаш, значи етерот се зборува, што толку биле, не знам, Албанија дали имало еден, два, Македонија нешто овде, значи толку бил чист етерот што еден просечен предавател од ето 500 вати стигнувал дури до крајните долу, значи до деловиве долу на чизмава на Италија. И тоа му се бунеле луѓето, им се мешале по некои таму локални. Се не стигнеш до Струга, е проблем. Значи Италија, Струга денеска. Чисто за да околу споредбата. А околу квалитативниот и квантитативниот дел. Е... Како да ти кажам? Значи, се измешаа работите много. Е, тоа е... Затоа јас... Е... Никогаш не се декларирам ниту како новинар, ниту никако, значи ги избегнувам тие работи затоа што мислам дека е таа летвичката што ја спомнавме пред малку се во овој дел е многу многу ниско и не би се мешал во, во тој сегмент затоа што си имаме ние наша приказна која што ја туркаме веќе 24 полни години и очигледно успешно функционира. Дел од таа приказна е дека многу не се бавиме со другите. Ние ги следиме сите, за да си го знаеме нашето место тука, ама многу се јавно не се бавиме со другите, затоа што јас сметам дека О2 е доволно паметна за да си знае каде е нивниот пат. Ако ние можеме нашите патишта како сега во моментот да ги вкрстиме на еден одреден дел, ок. Не си пречиме, си помагаме во ред. Али околу тој дел што предпоставувам те интересира, значи тоа што спомна со портали и така натаму. Па денеска некако најлесно дојде дека сега секој е медиум, дури и ето овие најпопуларните социјални мрежи, значи дури и секој Facebook корисник е медиум сега, значи сепак ти кога ќе напишеш таму нешто, так. Тоа стигнува до некого. Така. Значи порано беше поинако, на пример, што многу малку медиуми, па сега тоа што ќе се кажеше во вестите во 7:30 и тоа е тоа.
обратно стигнуваа информациите до луѓето. Значи луѓето ја бара, значи ја бара информацијата. Сега информацијата ги бара луѓето. Значи со тие спонзорирани линкови, со тие, значи тој те таргетира тебе, тој точно ги знае твоите навики. Тој знае ти каде кликаш на кои сајтови и тој ти го сервира тоа секој ден. Тој знае што ти сакаш да слушаш, што ти сакаш да читаш. Сега е веќе комплетно обратно приказната поставена. Значи сега медиумите ги бараат слушателите, гледачите и така натаму. Оваа емисија ќе ја постираме кога ќе се објави, да речеме, на Facebook или на нашиот сајт. Таа ќе стигне до тие луѓе. Значи со сите кои што се мои пријатели, твои пријатели, ќе стигне и тоа ќе имаат можност само со еден клик тоа да го видат. Сосема поинаку се поставени работите. Ја стално се шегувам и кам порано Нова Македонија да напишеше дека утре дошке заврне и да не било заврнење од толку што биле тие моќни, големи, силни, ајде медиуми, и ќе заврнело. Дали ме разбираш? Сега веќе го немаме тоа. Јас, може би ќе се сетиш, по старите стално викаа за нешто, кажаа на телевизија. Така, тоа имаше тежина, тоа значеше нешто. Кажа или на радио, напиша во вестник, особено вестниците беа така. Едни моќни беа тоа што вестниците, за разлика. Не знам дали приметуваш, цело време во минато разговара. Тоа е проблемот. Тоа е проблемот затоа што секој сега со еден минимален влог може да отвори портал, па да се доживува себе си како медиум. Тој настапува на пазар, значи тој продава рекламен простор. Значи, ти ние не знаеме што продаваме, ние банери продаваме, ние продаваме секунди. Тоа е најголемата грешка, генерално. Супер Радио не продава секунди. Супер Радио го продава бројот на слушателите, кои што во моментов го слушаат. Затоа е императив да направиш добра програма. Ако имаш добра програма, ќе имаш многу слушатели, односно гледачи како или читатели на порталите. Да. И тогаш ти ги продаваш, уствари, колку и да грубо звучи, бројката ја продаваш. Значи, ти викаш, му кажуваш на клиентот дека да, ако ти го огласиш ова кај нас, тоа ќе ти стигне до 200.000, 300.000 луѓе, тоа е веќе нешто. Так. А дури ти да ја спуштиш цената на најбанално ниво, ако тоа стигнува до 100, 200 луѓе, ништо не менува. Значи, нема импакт. Сега е тоа и таргетираното рекламирање сега околу тој дел. Сега да кажам генерално да не шириме, се сменаа времињата. Се сменаа времињата и од една многу убава професија, која што значеше нешто. Значи, не можеше секој да биде новина, не можеше секој да го работи ова што го работиме ние. Се тоа се разводни, сега ги има милион и сега кај луѓето не ставаат сите како вие, сите. Така и тоа е многу проблем, ама Боже мој, времето е такво, луѓето се такви и ние мора да се прилагодиме на тоа. Има една лоша тенденција, генерално според мене е лоша тенденција да и тие кои што се условно добри, позитивни, кои што се работат работата како што треба, тие полека мора да условно да полудуваат како други, само за да стигнат до поголем број гледачи и слушатели. Значи, тие мора да во својата програма да вметнат некои работи со кои што порано не правеле компромиси. И се гледаш некој медиум и ќе искоментираш, значи на таа и таа телевизија гледаш што пуштиле, порано не пушта. Значи, тој мора да реагира. Таму има некој уредник, таму има некој собственик кој што треба да испорача бројки. Ако не испорача бројки, пазарот ќе го регулира. Значи, да не глумиме дека некој ќе дојдел или некоја политика, има и такви, дали Боже мој, многу, ама генерално пазарот ќе си го направи своето. Еден месец без плата, вториот месец, третиот месец ќе си заминат луѓето, готово. Заврши приказната. Значи, толку треба. Така, саше неколку пати низ разговорот ги спомнавме некои поголеми проекти кои што веќе некои се започнати, некои кои што ги имате во план. Еден од поголемите, така да кажам, е онај што започна пред чинам околу една-две недели, тоа е Охрид Суперстар. Како дојде до таа идеја за еден ваков проект? Официјално, тоа беше само најава. Официјално започнува на 1 февруар, значи од тогаш ќе може да се пријавуваат сите кои што се заинтересирани. Како дојде? Дојде со
онака како што започнуваат генерално најголемите работи од базична потреба. Значи, медиумите како медиуми се, ајде вака, вампири. Значи, им треба стално нова крв. Затоа што публиката се заситува од одредени луѓе, одредени гласови, одредени емисии, мора стално да се обновува тој фонд на луѓе. Токму затоа, ајде рековме да направиме малку, да не е сега тоа само како еден класичен оглас за вработување, рековме да го направиме на едно поинтересно ниво, па ќе направиме и шоу, ќе биде интересно, па се зимски месеци, кај што нема нешто многу случувања во градот, освен политичките, дај реков да направиме нешто, па да биде интересно. И испадна, мислам, од ова што го имаме како фидбек и од пиковите кои што ги добиваме како повратни информации, е фантастично, мислам, дека ќе биде. Јас ги охрабрувам сите млади луѓе. Значи, ние таму наведовме пејачи, водители, значи, така, нека не биде само тоа. Широк спектар. Секој кој што има некаков талент и сака да го покажи, слободно да се пријави. Многу е амбициозна идејата, значи, и немаше посекако ние да можеме да ја направиме ако не беа тие години искуство кои што ги едноставно се споија луѓето, се споија коцките и сето тоа сега од наш аспект ние ќе го поминеме релативно брзо, ние паралелно туркаме на 4-5 големи проекти. И тоа ни подразно немаше да може да се случи ако не беше ето тие години назад кои што се трупале и се собирале пријателства, луѓе, контакти, бизнис пријатели и сега сето тоа ќе го ставиме само во една добра форма. И мислам дека ќе биде многу интересно. Значи, планот е од 1 февруар до 1 март да се пријавуваат. Има таму имејл адреса каде треба да се. Веднаш потоа март ќе го искористиме за едно 4 до 5 настани во кои што тие ќе имаат можност да го покажат сето тоа. И она што ќе се профилира како да речеме по-добро, тогаш ќе имаме во тек на април ќе имаме два ивенти, полуфинална вечер и финална вечер, кои што ќе се прво ќе ги селектираме од полуфиналната за да стигнеме до она што треба, значи до Охридската звезда, значи и од Струга секако може да се пријавуваат. Она што интересно е што имаме богати награди, навистина богати награди. Тука е вклучен и еден млад дечко кој што е многу мултиталентиран и многу го почитувам, Данијел Овески. Тој е фантастичен млад дечко, страшно позитивно дете и мислам, јас многу сакам да има повеќе такви деца во Охрид. Знам дека има, но тој дечко кој што ја троши енергијата според мене на многу позитивни работи. Значи, тој вложува во себе, вложува во нашо го работи. И токму затоа јас кога размислував кои би биле партнерите од тој аспект, значи Данијел ми се наметна како сосема нормално решение. И тогаш го испивме првото кафе, ето, за жал, до тогаш не си имавме ни видено, освен на Фейсбук, и таму само ми се потврди она што го мислев за него, и мислам дека е фантастичен дечко, тој ќе биде член на жирито, ќе биде дел од организацијата, но ќе донира една песна за тие кои што ќе бидат во делот на пејачите и групите, и пошто тој работи и видеоспотови, ќе го донира изработи и видеозаписот. Трета награда, значи покрај паричната, покрај Данијел и ова, ќе биде организација на радио и ТВ проект. Значи, целото тоа искуство што сме го имали низ годините, ќе го вложиме во тие млади луѓе и ги им дадеме шанса да изградат нивни проект на радио кај нас и на вашата телевизија. Мислам дека ќе направиме добро шоу, се надевам дека ќе се пријават многу позитивни, насмејани луѓе. Границата нема што да спомнуваме, значи може да биде од најмала до најголема возраст, нема тука никакво ограничување, но нека дојдат сите. Сите ќе имаат шанса, она што јас можам да им го гарантирам и да го потврдиме со овие 24 години наназад, дека секој си биде регуларно и во најдобар ред, значи тоа секако. Кај вас ќе има дневни дози, на тоа ќе се емитува, ќе има гласање, ќе имаме телефони, ќе има со жири ќе гласа, ќе има гласање и во полуфиналната, и со билетите, и во финалната вечер. Значи, една голема приказна која што деновиве веќе ја комплетираме и се надевам од 1 март дека здравје Боже дека ќе биде секако што треба. Така, се верувам дека ќе биде успешен затоа што
Охријани покажале дека се гладни за такви манифестации културни. Секоја средина е гладна. Знаеш како, мора нешто да се случува. Ето, ако не друго, и нас да ни биде интересно. Так. Значи, да не застанеме сега, ево, ние сме како... Негде стигнавме, па сега тука ќе дремиме. Не, значи, нон-стоп треба нешто да се прави. Ево, ние само оваа година имаме неколку прилично сериозни проекти така, направени. Започнавме, паралелно го работиме досие Охрид, за многу, многу интересна ќе биде таа емисија, сега да не навлегуваме тука многу. Тоа ќе биде за ноќниот живот, но и за генерално животот што се живеел во 80-тите, 90-тите години. Ке ги снимаме некои луѓе кои што се онака градски ликови, луѓе кои што многу оставиле, што викаме многу плочки по чаршијата поставиле, и кои што имаат што да кажат, но никогаш не сме ги виделе на... Така, не се експонирале толку. Не се експонирале толку. И така натаму. Значи, мислам дека тоа ќе биде многу, многу добар проект. Исто го работиме Охрид во 10, и тоа мене многу ми се допаѓа тој проект, тоа е многу интересно. Одбравме една точка во градот, таму кај малото пристаниште, и секој ден со истиот кадар го сликаме, имаме посебен вебсайт, ги објавуваат на Охрид прес, и многу интересно таа разгледница која ќе виш денеска дошт, утре снег, а кадарот е ист. И тоа сакаме на крај на година, односно тоа веќе ќе му дојде 2018-та некаде пред Божик. Здраве Боже, само се да биде како што треба. Планот е сите тие 365 фотки да добијат и принтано издание во вид на книга. Потоа сакам да правиме изложба од истите и сакам да биде таа продажна изложба. Така. Ке ги викнеме луѓето од бизнисот, пријатели, колеги, сите кои што ги имаме. Па тие пари од книгата, од фотките и сето тоа да ќе ги дадеме некаде каде што во моментот тогаш ќе биде најпотребно. Така. Да. Же би те навратил 4 години така да речиме, неполни 5, кога со Жанко заедно и ти направивте еден подвиг со кој што го промовиравте Охрид во светот, да тоа е влеговте во Гинисовата книга на рекорди за најдолга радио емисија. Тоа беше по повод 20 години од вашето постоење. Како дојдовте на таа идеја и дали беше тешко да се издржи сиот тој напор, да не спиете толку часови долго? Знаеш како, неколку пати сум го кажувал, но бројката беше фина, округла 20 години така. Не сакавме тоа тек така да помине, исто како што нема да помине ни 25-тиот, затоа што сива овие работи што сега ги зборуваме се дел од работи за што ги правиме за 25-тиот. Некако само си дојде, тоа беше проект кој што се спремаше, може би нема веруваш, на некој 7 месеци наназад, значи пред една. Ги видовме правилата. Боже мој, сега вака ако го кажуваме како 3 дена, може би не ти делува вака на прва многу, ама многу е. Многу е. И тогаш со Жанко разговаравме, му викам вака и вака, Жанко прифати, рече нема никаков проблем, супер е идејата. И почнавме припремите да ги правиме. И испадна така како што испадна. Јас па не знам дали досега за Супер Радио зборувам, сме имале некој таков пик, таков момент на... Јас мислам дека тие 2-3 дена онака градот беше како еден. И она што мене многу ме бендиса беше што тоа го напушти градот уште веќе првиот ден. Значи тоа стана многу... Ги напушти локалните граници. Да, локалните граници, и беше онака... Па сега кога се навраќам на тоа, многу имаме многу дупки во тој дел, пошто и уморен си, многу не можеш се да... Али она што го памтам, ако нешто памтам енергијата што беше овде, значи во овие простори, овде беше полно со луѓе, ресторани носеа храна, некои бабички носеа јадење, сарми направиле, па мислам тоа беше страшно, музика доаѓаше, свиреа, тоа беше онак, ти тоа го гледаш како, пошто си многу уморен, па се слика овде сите, имате на Facebook таму ќе ги видите, можете искористите некои од тие фотки. Беше многу убаво искуство, онака, дури далеку ги надмина нашите очекувања. Предходниот рекорд беше, го држеше Игор Джамбазов, ама тој беше еден ден,
И јас и тогаш кажав и сега кажувам дека неговиот еден ден е барем два пати потежок од она што ние го направивме. Зошо? Затоа што Игор го работеше во време кога немаше ни интернет, ни Facebook, ни ништо. Ние едноставно бевме толку уморни што после некој време ние само реагиравме на она што сите вие ни го пуштавте. Значи, толку си уморен што не можеш и ти само реагираш на она. Значи, уствари, Охрид го направи тоа. Значи, сите наши слушатели го направија тоа, ние само реагиравме. И затоа викам, неговото беше многу, многу потешко, затоа што ни Facebook имаше, тогаш кога тој правеше, ни интернет, тој дури ни се јави. Не знам, првата или втората вечер ни се јави, а со Тамара во ни едно време, два-три ноќта, не знам како беше. И онака, многу, многу позитивно искуство. Мислам дека имаше огромен медиумски импакт и за Охрид, како град, и за, особено за нас, пошо нели ние бевме носители на тоа. И дали можеш да замислиш дека излегуваш да земиш воздух надвор и надвор гледаш три паралелки од гимназија, кај шо пеат излези момче право на тераса, ти тоа не можеш да го примиш дека е... И дојде Жанко и тој гледа, јас гледам, и едно време му викам само, дали знаеш дека се е за нас дојдени? Тој само ме гледа, ја појма. Значи, до толку бевме уморни, ама апсолутно едно од најпозитивните искуства, дефинитивно. Ви го повториле оново и да се обидете да го срушите и тој рекорд? Ајде им го оставиме тоа на помладите и полудите од нас. Па нека го срушат, јас ќе им поможам многу. Не знам, тоа е... Не е тоа толку едноставно, како шо вака изгледа на прв момент. Правилата се многу ригорозни, мора доктор да е тука цело време. И не знам дали физички би можели, иначе генерално, зошто да не. Зошто да не. Мада мислам дека има сега и млади кои што треба тие работи да ги преземат и да ги унапредат, зошто да не. Ето, ако ние сме го направиле тоа, ти нека направат нешто многу поголемо, подобро. Дали ме се? Затоа што повторувањето е некако, како да ти кажам, значи, не, ја губиш драшта на основната приказна. Не би сакал тој момент да го расипам со нешто што сега може би ќе биде и така и така. Така. Сега да им го ставиме на наредните генерации да пробаат тоа. Истото и јас го кажувам со тоа што тие ќе го имаат тоа што ние го немавме. Ќе ни имаат мене и Жанко кои што ќе им поможиме, не може ти кажам колку. Со сите тие неколку работи што треба да им ги кажеме, мислам дека ќе биде многу полесно за нив. Ние знаеме каде сгрешив. А нас немаше кој да ни каже, тоа е проблемот. Слушай, низ сиве овие 20 и веќе 5 години, ајде така да кажеме, низ Супер Радио поминале голем број познати македонски пејачи, пејачки, звезди. Која ви оставила најголем впечаток? Па, без намера некого да преглорифицирам или другите да ги омаловажам. Сепак за мене е еден настан кој што, ето, не го имам ова кажувано никаде, Тоше кога дојде овде. Оние кои што не знаат каде Супер Радио се наоѓа, Супер Радио е во белата зграда наспроти пожарна, во тие дуќаните долу, но тука има едно патче пред радио. Ова не го кажувам случајно, ви го кажувам за да ви кажам дека тоа беше до пожарна полно со луѓе и до... За овде имаше три реда луѓе. Значи, тоа беше страшно. Тоа е она што сакам да го кажам, затоа што Тоше беше дете со звезда во очите, кој што, како и обично, тоа што кажав на почетокот, ние не сакаме да ја препознаеме, затоа што ние тука. Абе, тука се тие, наши се, окей, ама додека не успее тој надвор, тогаш сите го сакаат, знаеш. Овде се најавуваше како детено од Крушево, така полуна, шега, на почетокот. Тој беше човек што ние имавме најава од три збора, тогаш немаше ни фейсбуци, ни интернет, ништо, само на радио кажавме дека ќе е гостин, ако бил во 18 часот гостин, ние сме кажали во 15. Да. Значи во 8, значи од тие неколку часа, јас немам толку луѓе видам. Значи тоа е страшно. Страшно. Значи, тука можеш да видиш дека скромноста, работливоста, дека накрај секогаш се исплаќаат. Значи, може би патот што треба се изоди е подолг, но сепак накрај се исплаќа. И
сега пред некој ден беше и денот што беше за него, така. И баш и тогаш со некои колеги тука го спомнавме, значи ако имаше сигурно 200-300, може би и повеќе луѓе имаше. Се сликаше со сите, најскромно, без никакви трзавици, без никаква нервоза. Значи, еден по еден од сите, па се сликаа со бабата, се сликаа со детето, се сликаа со сопругата, сите посебно, без никаков проблем. Значи, тоа ми е онака како впечаток. А за другите, па не знам, поминати се сите, мислам, стварно, дел од нив и дури емисии правеа тука и особено во периодот на летото, кога тие се тука во Охрид најчесто. Не знам некого посебно да издвам, ево, ова ми има многу така онака впечаток оставено. Пред се ради смиреността, ради таа некоја култура домашна пред се и човечка добрина која ше взрачеше од тој човек и тоа е тоа. Така, талентот за оваа работа не е случаен, го наследивте од вашиот татко, еден од доајените, така да кажам, на новинарството во Македонија. Секако, значи тој беше во два наврати, мислам дека беше и на Радио Охрид директор, значи Радио Охрид е многу убав спомен за мене и баш сега скоро кога беше со затворањето, некој ми рече, абе како сега ти, ми вика, радио имаш, а за Радио Охрид викаш тоа што се затвора. Радио Охрид е она што требаше да остане, но да остане во она некоја чиста форма која шо беше, но, Боже мој, се случи тоа што се случи. Околу Веле, ја стално викам, ние сме толку исти колку што сме различни. Значи, јас и на почетокот кажав, тој си е новинар и тој си го постигна се што требаше во тој сегмент. Дали некој тоа му го признава или не, тоа е совршено небитно за тоа што и да му признава и да не му признава, не може да му го одзема, тоа се факти. Мојот пат беше поинаков. Мојот пат беше поинаков затоа што јас морав да ја научам целата приказна. Значи, зборувам од како се мести кабелот на предавател до како се прави маркетинг договор за не знам која сума. И тоа е нешто што мораше да се работи секој дневно и едноставно многу во тие услови не можеш да се посветиш само на една област. Тоа е многу многу тешко. И ако новинарството е супер професија која што ако на време ја напуштиш, како што викаат сите, тој издржа до крај, тој си остана новинар до крај и уште не може седи мирен, уште пишува по Facebook и по ова. Ама тоа е таа стара гарда која шо фали за да се исчисти ова што разговаравме преска со порталите и така натаму. Тие како што заминуваат тој сој на луѓе што ги викам јас, така ќе оди подолу и подолу работата. Затоа што премногу е спуштена летвичката, премногу се лични ега ставени да доминираат. И тој го направи тоа што требаше да го направи. Значи, тој ја постави станицата на здрави нозе и ние само продолживме таму каде што тој застана и очигледно, ете, успеавме да ги оправдаме и неговите и нашите очекувања. Многу малку знаат дека направени се можда едно 3-4 радиостаници, не е само една. Фолкстрмец тука е, па не знам колку знаат за радиото, за Вопустец што го правевме, за нашите таму, за македонците, но тоа се некои за неговите мемуари, пошто за нашите е рано. Но направено е многу. Направено е многу, верувај, и мислам дека полека работите си доаѓаат на своје место, затоа што исто со делот со тоа што ти кажа. Значи, ако ја работиш со срце работата, ако не газиш преку лешеви, значи на крајот мора да се резултира тоа, мора да дојде на своето место. Дали постои наследник за оваа лоза да продолжи вашиот син? Па јас двајца имам, и Виктор и Јован, со тоа што Виктор некако поиќе трза на ова, ама пак и овој другиот малиот сеа пујки ги знае сите песни и од мене, значи јас сеа веќе сум тргнат од тие работи, тој знае све по цел ден на YouTube, на телефон, све му е јасно. Искрено, најискрено, не знам дали сум сигурен дека би сакал да го поминат.
Ова, не сум сигурен, ама ако веќе тоа е нивни избор, во мојот избор не се мешаше никој, аз немам право да се мешам во нивниот. Тука ајде би направиле една мала дигресија и би се вратиле назад во детството. Каде порасна Саше? Саше, на почетокот до некое си прво, до прво оделение, така, јас растев кај баба ми во населбата Црногорци. Таму мислам дека прво, да, првото таму, прво оделение таму завршив, после се преселивме тука, сега сме таму на булевар, наспроти Лабиновата, белата зграда, тука живеевме и тука ми е најголемиот дел од детството. Григор стандардно училиште од второ натаму. И онака, детство како што сега овие млади ве читаат во некои книги. И ако нешто ми е мило што еден дел од тоа детство го имаат и моите и тука сум многу среќен затоа што го имаат и оној момент на падни стани кошарка, компјутерите, телефоните веќе стануваат онака, но го имаат так. И тој дел, она што го имавме ние. Така, тој момент од улицата, растење. Буквално, значи, тие кошарки на спортскион, па на зима, сега кај што се зградите, таму ќе замрзнеше, тука си имаме и лизгано, кај Охридија позади, тука во платото, како го вика. Сите тие откривања на градов, кога си мал, сега тоа го препознавам кај моите. Значи, сега нив име се е интересно, со другарите ќе излезат, па биле Потпеш, па биле вамо, па Калето го открива. Значи, целиот тој дел, Охрид е преубав град и е, според мене, привилегија човек да живее тука. И има многу и настани, и интересни луѓе, дефинитивно. Луѓето се она што му дава најголем шарм на градот. И мислам дека имам интересни и луцидни и фини луѓе околу себе што ги викам за пријатели, што се почитуваме, што си ги имаме тие дневни зезалици, ние што си ги правиме, се шегуваме, значи генерално Сашо со пријателите е малку различен од бизнис Сашо, сега јас работам и други работи многу сериозни приказни. И она што ти останува со пријателите, тие шеги, тие кафиња се она што ствари те одржува во живот, да бидеш, да останеш нормален во ова така полулудо време, затоа што генерално гледаме колку е се на трчање, колку е се инстант. Порано беше тоа многу поедноставно. Тука ти е баба, тука ти е ова, се ти е, вратите не се заклучуваа, како што викаат. Значи, многу беше поопуштено, помалку се имаше, ама беше поопуштено сега, без намера тука да звучиме патетики дека порано било по-добро. Секое време си има своја убавина, но еде тие може би години, тинејджерските, средношколските, кои кога е најубаво. Јас ги поминав многу, многу убаво. Потоа и војска бев, што сега не знам, мислам дека не одат. Нема, не одат, okay. Повеќе. И тоа е едно страшно училиште животно и ако мене ме прашуваат, јас би го вратил чисто да го осетат тој момент на тоа другарство, па како се дели, како се споделува. Има убави моменти и тоа. Генерално има убаво детство. Мирно, имам и сестра. Сега од сестра ми имам и две внуки, Ева и Ана, кои што ми се онака на срце и гледам сега да го препознам во нив она што го имавме ние. Колку што дозволува денешното време такво нешто. Али сепак мислам дека на крај на денот е до луѓето, до воспитувањето, до средината во која што се живее. Охрид е питом град, ние никогаш не сме имале некои страшни убиства или имало, ама тоа било повеќе како за инцидент, но так. Отколку да е се тоа некое правило. Значи, било позитивно, налето на плажа, на зима со санката, кај горе, кај паднатине. Сам генерално, тоа беше животот, имаше некои правила кои што се почитува, а оно што фали може би е тоа почитувањето, баш како почитување, кон постари, кон по било кој основ. Генерално, секое време си има своја убавина и затоа не сум од оние луѓе кои што сеа плачат порано беше многу убаво. Не, секое време си има своја убавина,
Секогаш младите ќе се кријат од старите, секогаш белите ќе се прават. Так, так. Може би формата е само измената, генерално тоа е тоа. Слушай, кое е според тебе најкултно место? Што го прави Охрид? Место како објект мислиш или, или дел од Охрид? Кој дел од Охрид или некое посебно место, затоа што те прашав ова затоа што знам дека и на радио во Супер Радио една од емисиите ова се слушаше на времето во дискотека Палас. Дали тоа е за вас култно место? Ако зборуваш од делот на забавата, секако, јас Палас не фатив многу, Парадизода, мажестик имам и пуштано музика. Додека пуштав уште музика, Арена, јас пуштав на отворањето, баш Куба Либре на отворањето имам пуштано. Не знам дали би можел сега да одвојам некое место, ама она што можам да го кажам е дека треба Охрид да го сакаме повеќе, ама за да го сакаме повеќе треба да го знаеме повеќе. Ние многу малку го знаеме Охрид. Ние, не знам дали сте слушнали, ние на радио имаме дори една рубрика која што се вика Охрид за почетници. Така. Значи, ајо јас тргнувам од себе. Значи, ние треба да го знаеме Охрид, не на ниво на некои туристички водичи таму, но да го знаеме онолку за да го сакаме повеќе. Значи, тие култни места, тоа не е случајно. Ево сега ние работиме еден проект Досие Охрид, го спомнавме. Да видите со каков жар тие луѓе зборуваат за тоа. Ето, конкретно за дискотеката Палас, која што ја спомнам. Ти да ги видиш во очите како тие зборуваат за тоа место. Па, дали можете да замислите сите овие рече овај вака, рече овај така, тие работи кои што ги младиви ги прераскажуваат како вицеви, тоа да го слушнеш од изворно, од човекот кој што го кажа тоа, па тоа е пола снимаш, пола се смееш и така цело време. Значи, тоа е затоа да ти викам, секое време си има своји ликови, тоа се карактеристични ликови кои шо го отсликуваат еден цел период. И мене ми е многу криво што не го почнав порано тој проект. Многу ми е криво, ама ете, така требало да биде, затоа што ете, некои луѓе си замина. Не ги снимивме и од тој аспект ми е многу жал. А за ова со култни места, значи, ние многу излегувавме. Тоа време уште се, јас фатив малку и од Ла Бамба, од тие нагоре шо беа кафичите по Јане Сандански, Мажестик, секако Парадизо, секако, значи, имаше тука неколку места кои шо ги држаа луѓе, кои шо значаја нешто, кои шо беа институции, подборувам како име, значи, тие луѓе, имаше луѓе во градов кои шо да отвореа на врв на Галичица објект, тоа ќе беше полно. Значи, тие вложиле во себе пред се, вложиле во својот имидж, вложиле во тоа, значи, како да изгледаат тие објекти. Значи, имавме ние објекти кои што изгледаа на вистина светски. Во Охрид уште имаме, секоја чесно луѓето вложуваат на вистина многу пари и тоа е убаво. Тоа е убаво. Ама тука некаде се изгуби и таа граница некоја, затоа што меѓу кафе бар и ајде да речеме дискотека или диско. Затоа што сега кафебаровите имаат капацитет од 200-300 луѓе, тоа веќе не е кафебар. Да. И работното време им е... Значи, тука некаде се изгубија тие работи, ама... Боже мој, самото време така ги носи тие работи. Па тие живи свирки што се праве, па... Има тука, ќе гледате многу интересни приказни во тоа досие Охрид. Ние генерално нема да навлегуваме во толкување, во... Значи, ние сакаме само тоа да го снимиме. И барем од ова што го гледам, ке имаме еден тон материјал, значи не знам дали сето тоа ќе влезе во сите тие емисии што ги планираме и здраве Боже, ако е се во ред, ништо чудно да излезе и книга накрај, пошто ќе ги вадиме комплетно тие материјали. И мислам дека тоа ќе биде еден од по-добрите проекти кои што би ги направиле. Зборувам за нас, за како Супер Радио, мислам дека ќе отслика едно време и еден град, еден начин на живење, затоа што да не бидеме сватени погрешно. Значи, ние нема да работиме само за дискотеката Палас или за сите места кои што... Не само тоа. Ние сакаме да го опфатиме цел тој начин на живот. Од каде се јаде бурек, се јадело бурек во 3.45
наутро после дискотека. Значи, кои фризури се носеле тогаш? Значи, кои парфеми? Па да слушнеш како ти ја зборуваат за како стигнувале до 500 кец фармерките, па како ги... Тоа се приказни што мислам дека ќе бидат онака. Ние ево имаме привилегија да ги слушнеме пред сите, но накрај тоа ќе биде многу, многу, многу убав проект и мислам дека ќе остане како еден спомен за едно време. За едно време, кое што веќе не би можело да се врати. Па и не ни треба, рисе. Знаеш, тоа биле такви времињата тогаш. Знаеш, тие да ти кажуваат како стигнувале до Славија, например. Сега Славија ти е онака. Так. Тој морал да оди до Славија, па се преслекувале овде кајчето. Та ги слушаш тие приказни, тоа е од прва рака, мислам. Тоа е страшно. Знаеш, покрај сите обврски околу радиото, но и останатиот дел што го работиш, се наоѓали слободно време. Да. Секако, се наоѓа ако сакаш да го најдеш. Значи, нема тука, јас не сакам такви флоскули, цел ден сум ваму, цел ден сум таму. Не, ако сакам да те слушнам, ќе најдам 5 минути, ќе испиеме едно кафе, па ако треба на нога и ќе се видим. Не е сега дека толку се сите као зафатени, па немам време. Не, се здививме малку. Јас послабо се оди по дома, значи порано знаеш беше тоа по визити, по чудо, некако сето тоа е сега така, кога мора. Знаеш, ако мора, да, ако не, знаеш, као уморен сум. Сепак, време е индивидуална работа. Ако сакаш да најдеш време, ќе најдеш време. Ево, јас наоѓам време за семејството, за сопругата Тања, за синовите Виктор, Јован, за татко, мајка, сестра, значи пријателите да се видиш. Обично за викенд, реално. Значи, обично за викенд, ама и пола, или пола час да е, реште, ако е квалитетно потрошено, мислам дека е... Така, окей. Дали што ти ќе направиш во тие пола час? Ако ти седниш на Facebook тие пола час, ти го изгубил. Така. Што сте особено горд сиве овие години? Па добро, тоа е индивидуално. Ако мислиш од бизнис дел, радиото е секако ето разговаравме веќе, мислам дека да не се повторуваме. Сега работам еден друг дел и таму, мислам дека за многу брзо ќе имаме што да се види. Сега не би навлегувал тука, пошто тоа е една корпоративна приказна и поголема приказна. Во секој случај ќе се слушне за брзо. Живи сме, здрави сме, семејството е тука, сите се на број. Тоа е тоа што не треба ни да бараш многу повеќе. Генерално во вакви мали средини, може би тоа е и плафонот кој што може да се постигне со радио, со медиум, со било која приказна. Зависи колку ќе ја кренеш летвичката. Така, ако си реален да ја креваш чекор по чекор и како што оди времето и како што ти созреваш, може би е и најдобриот пат ако мене ме прашуваш. Затоа што ево сега ние туркаме едно 4-5 проекти кои што пред 10 години не 4-5 паралелно, него еден од овие 4 неќе можевме до пола да го завршиме. Дали ме разбираш? Значи тоа си една еволуција и во работата. Јас стално викам, не е битно како си почнал. Не е битно колку скромно било тоа кога се почнало. Битно е дали ти од точка А до точка В кај што си сега си еволуирал или си останал на истото ниво. А за жал ние имаме случаи и на исто ниво. Значи тука е проблемот. Дали ти си вложил во себе како човек, како професионалец, па во екипата околу себе, дали тие те препознаваат, дали знаат ти што работиш, дали имаат доверба во тебе, па за да, ето, условно да одат по тој пат. Чи, тоа е цела приказна. Пак да се вратиме на почетокот, без екипа не може, нема успех никаде. Значи, тоа го подпишувам во секој време. Че екипата е тоа што го прави медиумот силен и било кој бизнис. Ево, и кај вас се друго, освен луѓето, е онака опрема која што може да ја купи секој кој што има толку и толку пари. Така, ако го нема луѓето, ако го нема водителот, тој човек, значи тие се тие кои што му даваат душа на целиот тој проект, целата таа приказна. Јас нема да те прашам за идните планови, веќе ги спомнавме во разговорот, само ќе ти посакам многу успех и остварување на
сите наведени планови, но и останатите кои што не ги наведовме, предпоставувам дека ги има. Вака, јас уште еднаш ќе ви се заблагодарам, значи уште еднаш ќе кажам дека во нашите планови ние стално оставаме простор за други луѓе, за свежа крв. Ево, во нашите планови сте и вие како медиум. И не само вие, било кои други кај што ќе успееме да најдеме соговорници, луѓе со кои што се разбираме, со кои што можеме да разговараме. Идните планови ги кажавме, дел се надевам дека ќе се остварат сите. Се надевам дека ќе не послужи здравје и дека ето и некои работи и во државата малку да се потсредат, затоа што реално е важно. Значи, и кога е лошо Зорзоман, кога е дојден, значи и бизнисот стагнира, и луѓето помалку инвестираат, поскептични се за некои проекти кои што треба да се направат. Кога е поопуштено, се е некако поедноставно, поопуштено оди и бизнисот. Јас би сакал генерално како држава да легнат работите, значи да се средат некои работи, стварно е веќе крајно време. Она што лично мене ме боли е заминувањето од градот. Значи, не би сакал ни да помислам дека моите синови би биле некоја следна статистика. Некој Сашо после 10 години да ги чита таму во некоја замина уште 13% од Охрид, уште 12%. Значи, тука треба сите да помогнеме. Секој колку што може. И затоа гледам да бидам секаде каде што ето така го ставам својот подпис кај што учествувам. Гледам да бидат некои позитивни акции, да помогнеме таму каде што можеме, така да се направи вработување, се отвори нешто што е интересно, што ќе биде позитивно. Кај што луѓе ќе имаат плата, кај што ќе можат да работат и семејствата да ги прехранат, и не само да ги прехранат, да живеат еден нормален живот. Ние зборуваме овде за основни работи. Значи, мора да почнеме да разговараме за луѓето да живеат онака како луѓе. Значи, во вистинска смисла на зборот. Слушай, јас ти благодарам уште еднаш за гостувањето. И посакувам многу успех. Исто и вас. Тоа, почитувани, беше разговорот со Сашо Митановски, менеджер на Охридското Супер Радио, а вам ве поканувам и следната среда во исто време да бидете на О2 телевизија и да проследите нов разговор со нов гостин.